Навистина ни е многу драго што подвижната книжарница на Анто Улог денеска е во нашиот град. Делчевчани ќе имаат можност да разгледаат и да купат убави книги и изданија. Јавната локална библиотека Илинден со Анто Улог досега има добра соработка. Искрено се надеваме дека и понатаму ќе соработуваме. Ова што навистина ни е драго, што денеска овде промоција има нашиот роднокраен автор Дијана Петрова на нејзината книга „Не им правете сенка на гробовите“. Оваа книга веќе ја има на полиците на нашата библиотека и е достапна до сите наши читатели. Од име на Јавната локална библиотека Илинден на Дијана ѝ посакувам многу успех и уште многу нови промоции. Јас сум Кристина Дуковска од издавачката куќа Антолог. Со нашиот проект „Книжарница на тркала“, со кој што ја обиколуваме целата земја, денеска сме во Делчево по два повода. Едниот повод е Денот на Европа, утре, 9 мај. Ние во рамките на „Книжарницата на тркала“ го представуваме и нашиот проект Europe is Brave New Words, односно „Храбри нови зборови, прекрасни нови светови“. 10 исклучителни книги од познати европски автори. А втората причина е нашата авторка Дијана Петрова, со која што денеска ќе правиме потпишување книги, мала промоција на нејзината книга „Не правете им сенка на гробовите“ и потпишување книги од страна на авторката. Реакциите уште од утрово се навистина одлични и драго ни е што ете сме овде. Пишаниот збор руши граници, а книгата е таа која што обединува милиони и милиони љубеници на пишаниот збор во светот. И сметаме дека е соодветен начин и како символ книгата, на овој начин со оваа книжарница на тркала на издавачката куќа Антолог да го одбележиме Денот на Обединета Европа, 9 мај. Воедно на ова се денеска што ќе се случува овде, сите овие прекрасни дела од оваа издавачка куќа, специјално за нашите сограѓани имаме едно пријатно изненадување, а тоа е присуството на нашата гордост, би рекла, младата авторка Дијана Петрова и промоцијата на нејзиниот втор роман „Не правете им сенка на гробовите“. Воедно, самата промоција на овој нејзин втор роман претставува всушност и еден наш скромен придонес во одбележувањето на Денот на македонската азбука во годината кога се слави кодификаторот на македонската азбука, годината посветена на незаменливиот Блаже Конески. Воедно во оваа прилика јас изразувам голема благодарност на издавачката куќа Антолог и на локалната градска библиотека Илинден, кои што овозможија Делчево да биде дел од приказната на книжарницата на тркала. Здраво, јас сум Дијана Петрова. Денеска има промоција на мојата втора книга „Не правете им сенка на гробовите“ во Делчево. Ова ми е втора промоција во Делчево и ми е многу драго што секогаш наидува на голем прием. Тоа значи дека културата во Делчево, нели, се развива и, нели, работиме на тоа да се развива културниот живот. И исто така ми е драго што, еве, последните примероци од вторава книга ги донесовме овде во Делчево, бидејќи баш утрово ме известија дека тиражот е потрошен, така што ми е ептен драго што можеме, нели, со првиот тираж од книгава да се дружиме овде во Делчево. Месецов имавме настани, нели, Денот на македонската азбука, утре Европски ден на литературата, така што мислам дека ова супер одбележување на еден таков настан.